Не смееме да дозволиме младите да ја напуштаат нашата држава. Младите се столбот, младите се авангардата на секоја наша држава. Да не оди веќе ни еден кумановец на гурбет по белиот свет, несигурен за својот живот, туку да може слободно во своето родно место да ја гради својата иднина. Имаме кандидат кој што уште на 13-ти ќе ги најави промените за нов почеток за сите во Република Македонија. И не е само тоа што анкетите го зборуваат, дека Стево води 2%, 4%, 6,8%, 8,7%. Најголемите анкети се тие што вие тоа го чувствувате. Сите знаеме што чувствуваме и чувствата не не лажат. Стево Пендаровски ќе биде идниот претседател на Република Македонија. Не е чесно да се лаже сиот овој наш народ дека има слобода на медиумите, кога знаеме дека во медиумскиот простор како Африка станавме. Не е чесно да се верува во слободата, кога новинари се во притвор, се затварат неистомисленици и се држат мајки без причина, без да имат основно обвинение за некоја грешка што направиле. Не е чесно, почитувани пријатели, 8 години да го манипулираш и лажеш сопствениот народ со 8 милиарди евра инвестиции, со субрата рој криминалци од белиот свет и при тоа да очекуваш и да бараш поддршка од граѓаните. И еве овој пат, шилото и за него излегува на површина. Нашето шило во втората изборна единица е Шилегов, нашиот носител на нашата изборна единица. Тоа е шилото на вистината и за фамилијата на Груевски и за Груевски, кој што ја симна јагнешката кожа од волците, кои што ја водат оваа наша земја. Ги извади криминалите на површина и го потврди тоа што сите граѓани го чувствуваат во Република Македонија. Да ги спротивставиме нашиот концепт за враќање на средната класа и неговиот концепт за панамска Македонија. Да позборуваме за економија и да му одржам некоја лекција вистинска економија како се води во државата. Да му покажам како вистински патриотски се сака својата земја, кога народот е среќен и задоволен од својата земја, кога граѓаните живеат подобро и со тоа покажуваат патриотизам кон својата земја. Затоа го повикувам уште еднаш овде од Куманово, премиерот во заминување, да прифати дуел една недела пред Велигден, за три дена, на 13-ти, Стево Пендаровски ќе го најави новиот почеток со промените. А една недела после Христовото воскресение ќе воскресне слободата, демократијата и надежта за подобар живот на сите во Македонија. Да живее Куманово, да живее Република Македонија! Стево е мојот претседател.